U нашето студио од ракометниот клуб Прилеп, суперлигашот во машка конкуренција, тој е член на оваа екипа на бековската позиција, Давор Шоковски. Добар ден, добро ни дојде во студио. Добро ве најдов. Ние мораме да брзаме со тебе, бидејќи имаш обврски, да. Имате прием цела екипа кај градоначалникот, да, на Прилеп. Борче Јовчевски, зашто станува збор, каква е таа средба? Средба за едноставно да, како општината сака да застане зад клубот, едноставно да се види играчкиот кадар, да знаеме дека и ние сме сигурни дека некој има за нас и дека имаме и поддршка од страна на општината и едноставно ракометот како спорт да напредува во градот. Значи во борбата за обстанок суперлигашки, да, зад да стои цела општина, но може да се каже и цел град, сите љубители на спортот, на ракометот. Добро, дали цела екипа сте таму, цел клуб? Да, да. Значи од управа, тренери? Од управа, тренери, играчи, играчи, да. Добро, докаде сте со подготовките? Вчера не информираше и твојот соиграч, овде беше присутен Христи Биковски. Што мислиш ти, дали се реализираше она што беше во план? Да, најпрво новите засилувања се наметнуваат полека-полека. Одигравме 4 пријателски средби, 2 со Вардар Неготино, 2 со Лесковац, во Дубочица Лесковац, во Лесковац. Формата оди на нагорна линија, што е тоа најдобро за нас општо како екипа. Играчите нови се наметнуваат од стилот на игра што го бара нашиот тренер и можам да кажам дека јас сум задоволен како тие се наметнуваат и задоволен сум општо од цела екипа како едноставно изгледа нашиот стил на игра и како ние играме. Во што е Прилеп подобар од Есеновска транзиција во пресет нова пролет? Транзиција. Мислам дека сме многу побрзи, едноставно сме и поискусни за, да речам, една полусезона, сепак сме млада екипа. Најстар член ни е, најстар играч ни е Реваш Чантурија, кој има 39 години, послед него сум јас со мои 23 години. Така да има голем генерацијски скок, но сепак ние сме млада екипа, се наметнуваме во тоа што нашиот тренер го бара и, како да кажем, едноставно уживаме во тоа ние што го работиме. Значи толку млад играча, велиш, еден од највозрасниве, да, покрај Реваш Чантурија, кој е и помошник тренер, да, има две улоги, па дали се чувствуваш некако како лидер на екипава? Да, се чувствувам како лидер, но и се чувствувам како... Во некои моменти се чувствувам како младич кога ми зборуваат и тренерот и Реваш Чантурија како некои грешки да ги исправам и некој така. Некогаш во моменти кога јас на помалите го пренесувам моето искуство, досегашно искуство што досега го имам стекнато, се чувствувам и како стар. Па можам да кажам дека и покрај овие години што ги имаш уште во младоста, имаш доста зад себе надпревари. Не знам колку години наназад те гледаме, да, во сениорскиот тим, а да не зборуваме за младите категории. Па, со мој 13 години... Колко е важно многу рано да почнеш во сениорскиот тим? Добро, до некаде и на една страна е нагорење на играчот. Тренерите... Значи, меч со две острици? Да, тренерите едноставно, како за моје надоградување, не ме пуштаја многу мали години да играм во Суперлига. Едноставно сум бил на клупа да проследам како искуство, да видам, пошто различно се гледа над преварот од трибина и на клупа. Веќе иди в дулога и тренерот на лице место, како кажува. Едноставно, тие мали детали се добива на искуство. Што ќе ни кажеш во врска со забелешките од тренерот, пофалбите и критиките? Како ги примаш едните, како другите? Јас искрено сакам многу помалце пофалби и сакам повеќе критики, пошто критиката е сваќам секогаш добронамерно. Значи, никога... лекција, да, што не е научена? Да, да. Добро, престои овај пролетен дел, пресуден за обстанок. Нема сигурно да биде лесно, бидејќи Прилеп и во основниот дел има да одигра уште 6 меча, но потоа е онај плей-аут, судено е во борбата за обстанок. Што мислиш, што ќе биде пресудно, кои се конкурентиве во плей-аутот? Сите се конкуренти. Не гледам никој да биде, да заостанува многу над некого. Скопје 2020 го мислевме како аутсайдер, но сепак изненадија, не победија овде. Може би се случи тој пораз, навистина необјасниво. Сигурно се очекуваше да победи, да, Прилеп,
со Скопје, кој до тогаш беше некој секаде аутсайдер и не знам дали освои еден бот, тука некаде беше освои еден слаб бот, со бодови беше. Освои еден бот на утакмица со нерешено, потоа ги тепа Радовиш на домашен терен и дојде кај нас на гости. Значи со 4 прилеп... бода овде дојде? Да, со 4 бода дојде овде и со 4 бода не победи. Малци ги подценивме, може би, ние потфрливме, не бевме во нашата најдобра форма, пошто предходно ги победивме Пролет на домашен терен. И онме после Пролет игравме со Скопје 2020, малци и необјаснило, но тоа е дел од спорто, топка е. Велат, најштетното е да подцениш некого, а и да прецениш нечини, меѓутоа да подцениш, тоа се олобавуваш, како се случува тоа подценување, дали психологија некоја... Па, може би да игра улога и психологијата. Едноставно бевме, како да кажам, на високо ниво, Пролет го тепаме, Пролет е главен конкурент за плейоф, може би главен конкурент за едни од местата кои водат до квалификации на европските надпреварувања. Металург исто така падна во прилика. Металург, да. Металург и веќе последнава година веќе не е тој Металург што ние го знаеме, нонстоп конкурентен за титула и европско надпреварување. Значи, треба да освоите прво или второ место во плей-аутов, дали е тоа можно? Во последниве неколку дена се најавува дека може би ќе дојде до проширување на Суперлигата, што значи дека нема да има отпаѓање, но последниот ќе игра бараш со, предпоставувам, третиот во прва лига. Но и тоа е обврска да не бидите да, последни? Да, да не бидиме последни, да. Нема откажување, секој утакмица си има своја тежина, секој утакмица си бара своје залагање и едноставно ние играме за да се надоградуваме. Да, да, не е толку најзначаен пласманот колку што вие треба да имате развој и поединечно и како екипа. Да. И да не отпадне никој, вам е важно да играте што да напредуваме, пошто може би ова година нема да има отпаѓање, но наредната година мора едно скалило погоре додиме секој. Е, сега за првенство во Европското сигурно е во центарот на вниманието. Вие и покрај овие обврски што ги имате, сигурно стигнувате да гледате Европско првенство, она што е врв на ракометот. Дали пропушти нешто да во тоа сега? Значе... Пропуштив утакмици над превари, односно кои ми се во склоп со тренинго, исто времено. Но има снимки? Да, има снимки. Обично сакам да ги прегледам тие снимки, да ги видам утакмиците кои што ги имам пропуштено и да се вратам едноставно на да видам некои новости што се случиле и едноставно јас да напредувам. Дали те изненади нешто во тие новости од Европското првенство во играта? Има нешто ново? Очекувано ми беше дека Данска и Шпанија ќе се пласираат во полуфинале. Едноставно за Франција не очекував со утакмицата од Данска, може би малци и потфрлија данците. Добро, што се случи тука? Прашалник голем, но одговори тешко да се најдат. И голем прашалник и одговори, мислам дека нема, едноставно само тие зна. Сакам јас едно прашање да му поставам на Шоковски. Со кој играч на ова Европско првенство ти би се вака би се нашол во соодветно во сличност, во сличност. Па од Данска Холм. Јас очекував дека ќе рече Холм, сакам да прашам дали е тоа Холм од Данска. Кој играч вака со твоите години ти остави најголем впечаток? Еве, рече дека би сакал сличности да имаш со Холм, но кој играч вака ти остави печаток е на твој години и настапува еве на твоја позиција на овој европски шампионат? Многу ме бендисува стилот на игра на Касадо, но не сум сигурен Касадо колку години има од Шпанија. Добро, јас мислам дека за прв пат е повикан на играч од Ларјоха, да. Па годините не се важни. Да, не се важни, да. Може Караматич 38 да. Би некој играч може би ќе процвета на 19 години, па потоа ќе го снема. Некој играч може би ќе процвета на 26-27. И еве, ако направиш една паралела начинот на игра на РК Прилеп со некој стил на игра на овој европски шампионат, со стилот на игра на твојот тренер Кузмановски, каде би нашол некоја сличност во начинот на транзиција, во контранапад, во одбрана, Само немој да ми речеш дека Данск. Не е Данск, Холандија. Пошто и ти игра брзо, нонстоп форсира транзиција и нашиот тренер сака да форсираме транзиција, едноставно брзо да играм.
Значи полуфинале денеска и овој меч за петто место не е за поценување, многу е важен да. Помеѓу Исланд и Норвешка. Ајде прво за петто место, кој победува оди на светско првенство директно. Предпоставувам дека Норвешка. Квалитетот е на нивна страна. Палмарсон, како што гледав претходната утакмица, мислам дека се пожали за некакви последици од коронавирусот, пошто имаше коронавирус, 5 дена паузираше, па потоа играше на тој надпревар, па се врати. Моја страна е, да, моја страна, ја мислам дека се фаворити Норвешка, бидејќи искуството е на нивна страна, квалитетот е на нивна страна, сепак е топка, не може да знаеме. И Санджаниве сакале нешто да сменат таму на парламентот, некој знак, данската, данската круна, да ја отстранат, да. Бидејќи данциве изгубија, а пет разлика има. Данциве се лути, иако мислеме дека тие немаат емоции толку на северниот крај од Европа, меѓутоа ете и тие се од крв и од месо, да. И тие се луѓе и така реагираат, тагуваат за ова што го пропуштија. Дали ова може да се одрази на Исланд, на овој надпревар? Не, не. Тие се добијат мотивација. Тие се професионалци, мотивација, че секој надпревар си има различен карактер, различна приказна и не гледам да нешто психички имаат психички пат заради претходната утакмица, зашто не се пласирани на евро, на полу, во полуфинале. Е, сега во полуфинале, во тука две од северниот крај, скандинавци против овие од јужниот, тука во предност кој е ракометот што си, што ти се бендисува вака? Моја предпоставка се скандинавците. Играат многу подинамичен ракомет, побрз ракомет, технички многу спремен, многу малце технички грешки се прават. Ја препуштам фаворитската улога на двата надпревари на скандинавците. Многу брзо завршуваат нивните напади. Да, да. Како не дуваат најднаш решение лево десно? Техника едноставно, тоа е или шут. Техника, техника. Сето уиграно е толку до совршенство некое. Да. Добро, значи прво во полуфинале Данска со Шпанија, Шпанциве не им се даваат никакви шанси? До некаде Шпанците имаат добиена младост, помладувајќи. Земени се некои. Тука на критика беше селекторов шпански. До некаде и јас го оправдувам селектора што земам. Мора да има помладување, пошто претходното европско и светско првенство Шпанците веќе беа може во старосна граница најстара репрезентација на целото првенство. А веќе е време да се стаса и помладување да има. Некоја што мора да се случи? Да, мора, мора. Добро, сега да видиме, значи, данциве, дали ќе оправдат ова да. Фаворитска улога, воопшто на цело првенство, меѓутоа, со подсетување дека сепак загубија од Франција, на каков начин? Да, ама нивна работа. Како што кажав и претходно, не гледаат тие се професионалци големи веќе кога идат овие големи утакмици, полуфинале на Европско првенство, кога се игра за голема награда, шампион на Европа. Не гледам да имаат некаков психички пат. Во состав се враќаат и Гицел, и Хансен, и Саукструп. Но тие преднат преваров со Франција нешто не ува дека ќе играат да, по-лабаво. Да, да. Не им е многу важно што ќе направат на тој надпревар, односно дали ќе бидат први или втори во групава. Но од друга страна, некој рече, имаше коментар на овие медиумиве од Балканов, дека данците може би сака да ги добијат шпанците. Па, дали им одговарат повеќе ни шпанци? Може би да, бидејќи шведска како шведска скандинавски ракомет, тука се судираат два исти стилој на игра, брз динамичен ракомет, а шпанците имаат нова генерација помладување, може би едноставно причина на тоа што го загубија над преварот против Франција е тоа. После иди второто полуфинале, таму е Шведска со Франција, значи Шведска и тука предност? Моја фаворитска улога ја предпоставувам дека е Шведска, бидејќи ракометот ме малце подинамичен, но сепак Франција е Франција. Не можеме да ги отпишиме. Олимпски шампион? Да, не можеме да ги отпишиме. А што да кажеме, овие четири репетации и предходниве години, истите постојано да. На големи надпреварувања, тие пак тие. Дали тука, тоа докажува дека тука е квалитетот,
концентриран на ниво на репентација. Имаат голем избор на играчи. Ја и предпоставам дека и многу играчи што се добри се одстранети, не одстранети, туку не повикани за репрезентација, имаат голем избор на играчи, квалитетот. Сите играат во многу јаки лиги. Едноставно изборот е многу голем. А што да кажеме за балкански репрезентации, и од нив се очекуваше некој исчекор доближување до овие. Изненадување бидејќи низ историјата се случувало и тоа. Изненадување е Црна Гора. Хрватска според мене потфрлија. Јас не очекував ништо подобро од нашата репрезентација. Предпоставував дека тука пошто има еден начин на поднадување. Словенците многу потфрлија. Од Србија очекував повеќе. Хрвати е многу критики кон нивниот селектор. Да. Не знам како ќе издржи понатаму. Дури шесми на голмани се сменија, имаше многу проблеми. Добро. Не само кај ова репетација, кај сите. До некаде и Европското првенство, короната, вирусот си го прави своето. Мора некако да се компензира нешто и Европската федерација сака да се изигра и тука иде големи проблеми. Значи вирусот не прави проблеми? Да. Дали вирусов или апаратов? Што мислиш? Вирусот, јас мислам, сепак. А апаратов е мора да се заштита некако. А како да се заштита? Едноставно како што сега ги онади. Може би, ете, имаше некој скандал на Европско првенство со Никола Карабатич играл позитивен. Тоа е сето до тоа што го викате апарато и до федерацијата. Значи, имаше една изјава, малку ќе споредам, во врска со избори. Не се сеќам пред 50-ти на години во некоја држава, најверојатно во Јужна Америка, таму се збруваше дека во врска со избориве имало кампањи, на кампањиве на еднава партија малку број на митинзи, а на другава многу, но ова кажете имало малку број на граѓани на митинзите, таа победува убедливо. И кога опрашале тој лидерот како успеавте, овие се многу на митинзи, цела држава одеше, а загубија. А вие малку, и тој рекол, не е важно кој гласа, кој ги број гласовите. Така што и за ова PCR тестов, да, важно е кој го изработил, да, и како го дотерал, за да има позитивни и негативни. Така барем се зборува од овие стручни лица, бидејќи стручњаците се поделени во врска со оваа работа за PCR тестов. Многу мина се смеат и се подбиваат на тој апарат, но еве, се уште се користи како официјален во светот. Добро, да одиме понатаму. Гледам, има анкета во врска со Европско првенство. На Данска и се даваат 64% од сите гласови досега што се собирани во овие од кога се познати полуфиналистиве. 64% за Данска, за Франција 15% само. Второ место Франција, трето Шведска 12 и Шпанија само 6. Дефинитивно си оправдава улогата Данска на фаворит. Се согласува со овие гласачи? Да, да. Според мене Данска игра најдобар ракомет на Европско првенство и не едноставно и самата анкета и луѓето кои гласаат. Значи Данска ако влезе во финале, а да не го освои, ова ќе биде исто така како сензација некоја. Да, изненадување некоја. Пошто и сите стручни лица, и јас лично е препуштам фаворитската улога на Данска. Добро. Значи, тоа е за Европско првенство. Сега да се вратиме на Прилеп. Денеска тренировте, што тренировте? Денеска имавме теретана, вечер имаме технички дел во сала. Уште малце ни престои почеток на првенството. Во среда играме надпревар против екипата на Тиквеш во Ристеристески Ричко. Па би сакал да ги поканам сите кои сакаат да гледаат надпревар, можат слободно да дојдат. Со 50% капацитет кој се запазува нормално од коронавирусот. Да остане твојот клуб во суперлигашкото друштво, што мислиш, што треба да направите вие како играчи? Што е важен за тебе, клучот на успехот на овој тим што го имате? Рече дека се чувствуваш како лидер во екипата, имате искусен играч во тимот, кој што е помошник тренер, имате одличен стратег, имате луѓе кои што сакаат да застанат зад вас,
што е оно што треба да го направите оваа година да остане клубот, а веќе до година да има и други целни амбиции. Да го искористим, да искористиме оваа полусезона сега што ни предстои, да лично ние да напредуваме, пошто во една полусезона можеби некој од помладите играчи ќе стекне доволно искуство за да едноставно да од година да помогне па и да фати место во првата екипа и едноставно да биде стартер во таа прва екипа. Добро, од младинциве очекуваш повеќе да се приклучат кон сениорскиот тим, од младинциве на Прилеп? Каква генерација? Повеќето од тие младинци тренираат со нас. Тренер на сите тие пионерска, кадетска и младинска екипа е тренерот Рубен Лашковски. Во сите категории нашата екипа на РК Прилеп е прво место. Во пионерска, во кадетски, во младинска. Во групи, пошто бидејќи се во групи поделени. На што се должи ова, бидејќи има доста силни центри во Македонија, да не зборуваме за Скопје, Колкав град е и ги прибира од секаде најдобрите, па Битола, Струга, иако помал град, меѓутоа познат по тоа што дава репетативци, откаде сега Прилеп најдобар? Па, едноставно на работата што тренерите вложуваат во нас. Многу од тие деца што се надпреваруваат во кадетски, во младенска лига, исто тренираат и со нас. И јас како играч се трудам нешто од моето знаење да го пренесам. Тренерите се за нив, тренерите многу му пренесуваат. И едноставно се должи се на самиот тренинг и колку тие деца сакаат да напредуваат. Што до надпреварот среда со Тиквеш, што ќе се случи? Какви тренинзи? Предпоставувам дека технички дел, тактика, го анализираме противникот, може би сега, пошто предпоставувам дека Тиквеш немаат засилувања, истата екипа се. А двајца Кавадарчани да, Кајнас, Кајнас да. Едноставно ни престои да ја гледаме утакмицата што предходно игравме во Кавадарци, да се анализираме самите себе си, да се анализираме на тоа што го игравме во Лесковац, да поправиме некои грешки за до таа утакмица и да се спремаме. Ми се чини многу важно беше со Лесковац какво издание имавте вие, бидејќи кога со силните играш и да. Си равноправен, тоа многу е важно. Па Лесковац се во моментов бидејќи Српската суперлига е поделена на во две групи, тие се второ место во одмазат Партизан и се па прилично добра екипа, имаат стари искусни играчи, можеби во таа Српска лига едни од најдобрите играчи. И париравме со нив, бевме во ностоп бевме тука. Еден гол разлика, два гола разлика. Првата утакмица изгубивме за еден разлика. Во последните минути не даде гол. Втората утакмица имавме шанса и имавме последен напад за да извадиме победа, но заврши нарешено исто. Јас сепак сум задоволен. Да, на пријателските можеби не е толку битен. Да, не е толку. Сигурно е играта во прашање. При крај сте на разговорот, да не испуштам да прашам за татко ти Боро. Него го познаваме ние повозрасниве кога играше во Тутунски комбинат, дури го одигра нај прв меч во Европа кога излезе Тутунски комбинат, тогаш многу радост предизвика самиот излез во Европа. И со словенците игравме со Андор Јадран од Козина. Значи во генерацијата која избори прво учество во Европа, колку голем критичар или поддржувач на твојава игра е татко ти Боро? Па, и тој беше на бековска позиција. Да, на истата позиција. Јас мислам дека не играм и стил. Тој, неговиот стил на игра и мојот стил на игра. Мојот стил на игра е повеќе технички, каде неговиот стил на игра, едноставно времето било поразлично. Тој ми личеше мене на Пепи Манасков, да. Возрастниот да. Манасков. И во тоа време играше. Значи повеќе некако да. Силата кај него играше улове. Да, повеќе силата играше. Да, да. Разорен шут. Повеќе тоа играше улога, а за страна на критики, на кај мене да, во мојот дом едноставно тема на муабет е ракомет. Секогаш после утакмица, секогаш после надпревар се разговара за утакмицата, за грешки. Сите сте ракомет семејство, да. Да. Значи, критики во која е насока? Дали требаше вака? Ситуацијски, да. Некогаш и застануваме, прегледуваме целиот надпревар, па заанализираме овде грешка, тука грешка и... Значи, две групи тренери имаш овде во клубот и во домашен амбиент.
Добро, дали сите сте тие оптимисти дека Прилеп ќе избори обстанок? Да, да. Ова сезона, не земајќи го преди това последно што рече од ракометна федерација. И да се старите правила... И да се старите правила, да, јас верувам и во мојата екипа, верувам и во тренерот, верувам и во цел стручен стап, верувам едноставно во екипата. Добро, за европско, значи да дефинираме, навивач на Данска? На, едноставно, ја навивач сум на Франција, но според играта... Данска и Шведска предпоставам дека ќе играат финале. А доколку се сретнат Франција и Данска уште еднаш тука, дали може два пати да се совлада Данска? Колкави се тука шансите? Една утакмица е, еден надпревер, не можеме да знаеме, но сепак фаворитската улога ја предпуштам на Данска. Благодарам за гостувањето. Еве, тука мораме да завршиме, бидејќи те очекуваат во клубот, а клубот треба да оди кај градоначалникот доктор Борче Јовчевски, па да имате убава средба. И понатаму се слушаме, се гледаме во студиото. Ви благодарам. Одиме со музика.